Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите еклери. Во тенџере ги ставаме водата и маслото за јадење. Тенџерето го ставаме на оган. Во зовриената мешавина го додаваме брашното и непрекинато мешаме додека тестото почне да се одделува од тенџерето. Го тргаме тенџерето од оган. Смесата ја ставаме во сад за матење и ја матиме со миксер. Откако ќе ја изматиме и ќе се излади смесата, ги додаваме шесте јајца. Го додаваме и прашокот за печиво. Матиме додека добиеме еднолична смеса. Тавата за печење ја намрсуваме со маргарин. Потоа тестото за еклери го полниме во готварски шприц. Со шприцот формираме еклери во тавата. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 25 минути на температура од 200 степени без да ја отвораме ревната. Потоа во тенџере го ставаме речиси целото млеко. Тенџерето го ставаме на оган. Мешајќи со жицата за матење, во тенџерето го додаваме шеќерот. Во преостанатото млеко во мензурата го додаваме прашокот за пудинг и мешаме со жицата за матење. Размешаната смеса ја додаваме во зовриеното млеко и непрекинато мешаме со жицата. Вариме додека пудингот ја добие потребната густина, а потоа го тргаме тенџерето од оган. Преостанатите четири јајца ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во садот за матење, а жолчките во друг сад настрана. Ги матиме белките со миксерот и додаваме шеќер. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот за матење го додаваме изладениот пудинг. Овој пат мешаме со жицата за матење додека смесата не стане еднолична. Испечените теста за еклери ги сечеме на половина по должина. Кремот го полниме во готварски шприц. Со шприцот ги филуваме долните делови од испечените еклери. Врз филот го ставаме горниот дел од еклерот. Потоа во тенџере, врз тенџере со зовриена вода на оган, на коцки го кршиме чоколадото и го оставаме да се топи на пареа. Промешуваме за побрзо да се растопи и воедно додаваме масло за јадење за да добие сјај. Го тргаме тенџерето со растопеното чоколадо од оган. Горниот дел од еклерите го ставаме во растопената чоколадо и еклерите ги ставаме на чинија за сервирање. Добар апетит!